Сообраќајна некултура, непочитување на прописите, неправилно паркирање и запирање е проблем со кој секојдневно се соочува градот Штип, а тоа резултира со голема тензија низ улиците. Нервозното свирење од автомобилите и нетрпение на возачите создава метеж во сообраќајот, кој останува нерешен. Паркирани возила по самиот коловоз беа слика од утринава на улицата Ванчо Прки. Колку е голема свесноста кај управувачите на возилата, сѐ уште е прашање, на кое одговор бараат и очевидците на овој неред. Повеќе постои некултура, отколку недостаток на полиција, велат граѓаните и ја додаваат народската поворка: „Ако ти пазиш, друг не пази.“ Потребна е свесност, одговорност и ред од страна на управувачите на возила, велат од Секторот за внатрешни работи Штип, и додаваат дека ваквата ситуација само би создала дополнителни санкции и мерки со кои ќе придонесе поголемо отежнување кај возачите. Оттаму апелираат учесниците во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел поголема безбедност по патиштата. Истовремено посочуваат дека секое непочитување ќе биде санкционирано. Инаку, во изминатиот период се работеше на нови паркинг позиции со цел да се обезбеди слободни места, а со тоа и да се намали метежот. Но несовесните возачи понатаму ги паркираат своите возила на несовесни места, за да ги извршуваат своите петминутни обврски.